Во Кочани, во салата за состаноци во општинската зграда, Советот за развој на Источнопланскиот регион ја одржа 13-тата седница. На седницата Советот ги усвои измените на финансискиот план на Центарот за развој на Источнопланскиот регион за 2023 година, донесе одлука за преотстапување на изградениот објект партерно уредување во склоп на објектот Дом на млади во Штип, а го донесе и правилникот за плати и надоместоци на вработените во Центарот за развој на Источниот плански регион. На седницата во Кочани за претседател на Советот за развој на Источнопланскиот регион, сметано од 21 ноември, е избран Миле Петков, градоначалник на општина Виница. Петков доби мандат од една година, а доаѓа на местото на актуелниот претседател на Советот, Љупчо Папазов, градоначалник на општина Кочани. Со законските измени од 2021 година, претседателите на Советите за развој на планскиот регион имаат мандат од една година без право на повторен избор.